Ајде, мајсторот. Бројчано да не стигне колку ако ништо друго. Пола кило. Ајде, деки, доле, со кепот. Затоа го зема, барем да го искористиш. Ова е мостот, само не на дрина, него на трло. Оп! У кеп! Браво, деки! Над кило стол, ова не заслужува столот. Убаво. Убаво, убаво. Убаво. Кого да го поздравиме? Блажо Гром. Ајде, поздрав за Блажо Гром.